Овој викенд ќе се одиграат натпреварите од третото коло на Првата македонска фудбалска лига. Веќе се познати и термините за сите пет натпревари. Колото се отвора в петок со мечот меѓу Арсими и Башкими, кој ќе се игра во Гостивар со почеток од 16 часот и 30 минути. Ова е дуел на две екипи кои ќе ги бараат првите бодови, односно првиот позитивен резултат во новата сезона, а Башкими во Гостивар оди со нов тренер, односно Шабан Сулеймани. В сабота на програмата се два натпревари. Тиквеш ќе се соочи со Шкендија Рачиново во Кавадарци, каде домаќинот кој има неверојатно ефикасен напад ќе оди на 3 од 3, а пак дебитантот кој во минатото коло го освои првиот историски бод како прволигаш ќе ја бара првата победа на незгоден терен. Мечот стартува во 16 часот и 30 минути. Половина час претходно во Кратово ќе започне натпреварот меѓу Силекс и Скопје. В недела се играат два натпревари. Струга Тримлум во 16 часот и 30 минути ќе го пречека Вардар, каде шампионот после поразот во дербито од Шкендија ќе оди на рехабилитација на незгодно гостување и ќе се обиде да се врати веднаш на победничките патеки. Во вечерен термин од 19 часот Шкендија ќе ја пречека Штипска Брегалница, а овој меч ќе се игра на теренот на Фудбалската федерација на Македонија во Скопје.